побарувачката на пчелните производи се зголемува од година на година, е се поголема и поголема. За жал, значи, таа потрошувачка не е како во околните земји, на пример. Меѓутоа, таа бројка се, мислам, потрошувачката се зголемува секоја година и оваа цена на мед е ниска. Значи, ниска во споредба на она што се нуди на пазарот. Тој е најсовршениот шеќер, тој е природен шеќер, му дава баланс на животот, го подмладува, го подкрепува, а да не зборувам производите од мед, матичниот млеч, кога матицата се храни со него, таа е кралица, можете да замислите какво дејство има врз здравјето на човекот, а една година ако јадеме само мед, а немаме, се најдеме на некој пуст остров и таму ги има сите производи, верувајте дека ќе преживееме на најубав начин, без никакви последици на нашето здравје. Е исплатливо, значи, ако вистина се ангажира човек, меѓутоа, малку ќе кажам дека проблемот е во тоа што последниве години, не знам дали тоа е до климатските промени, се намали производството, да речам. Мислам дека се зголемува интересот кај граѓаните во однос на потрошувачката и тоа е добро. Во соседна Грција, и во Бугарија, и во Албанија, ево и Србија сега, па да не речам Босна уште повеќе, 10 евра и повеќе од 10 евра оди цената.